би рекла дека повеќе сме во некоја фаза на пубертет на граѓанскиот сектор. Многу ми се допадна, да речеме, една хронологија на обсервација од Николовски Димитар, кој што прави точна определба и на професор што ги искажа, дека ние имаме пасивен однос кон сите настани што се случуваат во Македонија. Не знам која е причината, али во секој случај можам да претпоставам дека најголемијата причина за незаживување на граѓанскиот сектор како вистинска реакција на се што е лошо, без разлика која власт е, тоа е само стравот. Стравот да не загубам работа, стравот да не бидам жигосан, стравот да не бидам на некој начин санкциониран и така натаму и така натаму, да не ги набројувам причините, али во основата е стравот и покорноста. Оно што беше и потенцирано во излагањето на двајцата претходни. Јас би сакала да го скренам вниманието на нешто друго. Граѓанските организации и сами по себе, меѓу себе, сметам дека имаат еден антагонизам.